денот на Евро. Ден кој не обединува во различности и подсетува дека постојано треба да бидеме предадени и дека треба постојано да бидеме предадени на она вистинско збогатување. Збогатување со различни култури. Основците од нашите училишта, нашите најмали студентките, со својата бесконечна младешка енергија. Големо благодарам за нив, за нивните наставници, со кои сите ние заедно испраќаме пораката до Европа. Кои со својата креативност ги представуваат петте земји на Европската Унија? Италија, Франција, Латвија, Малта и Кипар. Еден аплауз ве молам. Ми представува особена чест и гордост што денес во името на градоначалничката на Општина Битола, во името на Советот на Општина Битола и во моје лично име присуствувам и сум дел од оваа преубава манифестација, Денот на Европа, Денот на Победата. Сите ние тука ја чувствуваме енергијата која што не обкружува од нашите основци, од нашите најмлади и најмили. И сето ова е благодарение на организацијата од САНА на Општина Битола, делегацијата на Европската Унија. Денес, како и секогаш, Битола е Европа, но особено со овие штандови, денес Битола е Италија, Битола е Франција, Битола е Латвија, Битола е Кипар и Битола е Малта. Ви благодарам. Оваа година, по втор пат, представуваме државата Малта. Децата припремија разни обележија од земјата, припремија колачиња, рецепти малтешки.